Вчера во вечерните часови со празнична вечерна богослужба верниците од селото Долни Подлог го посетија манастирот Покров на Пресвета Богородица и се помолија за здравје на најблиските. Традиционално секоја година на овој ден вредните домаќинки од ова село подготвуваат празнична вечера која се дели на верниците во кругот на манастирот. Покровета Богородица е празник на нашето село. Се празнува за здравје на сите жители на селото, а доваѓат и од многу други села. Под повод на тој празник ние готвиме, правиме повеќе котли со манџа, кога е посно со месо, а кога е мрсно со месо, а кога е посно правиме посно гравче. Доваѓат многу посетители од многу села и градови. И нашето село е многу посетено и е прочуено по тоа што Покровите Богородица помага на многу жени за здравје, среќа, за пород. Манастирот вчера го посети и градоначалникот на Општина Кочани Лјупчо Папазов, кој им се придружи на верниците од цело Горни Подлог. Инаку православните верници денеска го празнуваат празникот Покров на Пресвета Богородица и на овој ден во манастирот во Долни Подлог се одржа утрена богослужба, а за верниците беше подготвен и празничен ручек за здравје.